Prvo mesto vo strelaštvo i второ во шах, тегљење јаже и скок од место. Кочанските пензионери со златни и сребрени медали на републичките спортски игри. Ние постигнавме резултати како никој па до сега. На ово првенство републичко бевме први во оваа машка конкуренција во стрелаштво и добија овие златни медали. Во шах го зеевме второто место, добивме сребрени медали. Во тегљење на јаже исто сребрена медаља, второ место. И скок од место, сребрна медаља, второ место за нашиот скокач Ѓорги Николовски. Игрите не се единствените активности на кочанските пензионери. На манифестацијата во Кавадарци пензионерите пејат, на која учествуваат повеќе здружени од Македонија. Кочанските пензионери се представија во одлично светло. На 30 октомври учествуваат на концерт во Куманово. Здружението од Кочани ќе настапи со фолклорната група. Во Куманово настапуваат втора година поред, а Кумановци со настап им возвраќаат на новогодишниот концерт во Кочани. Следниот месец на 4 пункта во клубовите на пензионери во Кочани ќе се одржат предавања од областта на здравството, кои најмногу ќе бидат насочени околу исхраната која треба да ја конзумираат луѓето во третата доба од животот.